почитувани медиуми и почитувани сограѓани. Криминалната власт и кадри на СДСМ цели 3 години се поигруваат со судбината на вработените во Еврокомпозит. Во 3 години додека се на власт, Заев и Андјушев именуваат цела низа на неспособни директори, а сето тоа не го следеа Сугарески, Талески, градоначалникот Јовановски, додека нивните сограѓани едва и врзуваа крај со крај и едва успеваа да обезбедат леб за себе и своите семејства. Денес прашуваме до каде е кривичната постапка во основното јавно обвинителство за поранешниот директор на Еврокомпозит Греоровски и неговиот советник од Струмица, кои се осумничени за злоупотреба на 80.000 евра за испорака на производи за фирма во Република Гана. Ќе има ли правна завршница за овој случај кој одекна во јавноста и ги згрози вработените во компанијата? Дали Талески, Јовановски и Сугарески конечно ќе соберат храброст и ќе кажат нешто за криминалците во своите редови кои ја бетонираат судбината на нивните сограѓани? Или може би тие се дел од ова? Наместо да глумат хуманитарци и да купуваат гласови со сумнителни пакети во време на пандемија, да излезат со трајни решенија и конкретна помош за граѓаните погодени од кризната состојба. Почитувани сограѓани, цели 5 месеци вработените во Еврокомпозит се оставени без ниту еден денар примање, без здравствено осигурување и без никаква надеж дека нешто би можело за скоро да се промени. Фабриката е без струја, без чуварска служба, а во последно време зачестија и кражбите на делови од машини. Власта им вели да седат дома, а тие не знаат од што да живеат. Се водат како вработени, а не земаат плат. Ова е жалната вистина за Прилеп, што СДСМ пробува да ја прикрие со пакети чие потекло на производите се уште останува непознато. ВМРО-ДПМНЕ и во наредниот период ќе продолжи да ги обелоденува лагите и криминалот на СДСМ, Зоран Заев и неговите извршители. Ова е нивното лице и ова е нивното лажно блескање и чекорење по прав пат. Ви благодарам.